Растот на извозот покажува дека економијата се движи во добар правец, оцени премиерот Никола Груевски, кој очекува годинава да продолжи растот на извозот со исто или поголемо темпо од минато годишното, кога беше забележан раст од 11%. Годинава очекувам извозот да продолжи да расте најмалку колку минатата година, може би и повеќе. Податоците за минатата година се дека извозот во првите 9 месеци е пораснат за 11%. Од кои што најголем е извозот во технолошко-индустријските развојни зони, каде што представува за целата година 26% од вкупниот извоз. Така што околу 1,5 милиарда растот е 26%, а околу 1,5 милиарда е извозот од овие технолошко-индустријски развојни зони. Така што со доаѓањето на новите компании, но и добрите услови за домашните компании што се даваат и ќе се даваат и понатаму, се дава еден сериозен потенцијал на нашите компании да прават големи профити, тие профити да ги инвестираат во нови работни места, нови капацитети и зголемување на извозот. Растот на извозот покажува дека економијата се движи во добар правец, а владата продолжува со поддршката на стопанството и релаксирање на бизнис климата, нагласи Груевски одговарајќи на прашања по увидот на градежните работи на наплатната рампа Романовце, каде ќе се реализира проект за инсталација на опрема која ќе овозможи електронска наплата на патарините.